Не за тензии, работиме за повисоки пензии. Изласан закона за 5000 денари повисоки пензии. За убава да се ги трошите. Дафина Стојановска, трето од трето А. Дафина ве дупи. Дафина со плата од 3000 евра, со 6 стана и една викендица, на пензионерите им вика за убава да се ги трошите. Меѓу другото, не се 5000 денари, туку се 2500 денари. Од тие 2500 денари, 2000 денари се законска обврска, сакале неке, не они морале да ги зголемат, затоа што се работи за порамнување на пензиите со инфлација. Практично ја зголемуваат пензијата за 500 денари. А Дафина, Даци, дополнително ве лаже дека тоа е 5000 денари. Два пати годишно пензиите се зголемуваат линеарно. Еднаш у март и еднаш у септември и октомври. Да. И во март, кога пак ќе мораат законски да ги зголемат, ќе додадат уште 500. И ќе го лажат народот дека ја зголемиле вкупно за 5000 денари.